Bonjour les enfants et bienvenue en classe de français. Ученици, добре дојдовте во училница на часот по француски јазик за девето одделение. Јас сум Бојана Наумова Радосавлевиќ од основното училиште Гоце Делчев, село Љубанци, Скопје. На денешниот час ќе се запознаеме со наставната единица прашување и одговарање за својата здравствена состојба. Она што треба да го научиме е да се подсетиме на почеток на лексиката за деловито човечкото тело, изразување на здравствената состојба и потоа да го прашаме својот соговорник за неговата здравствена состојба, како и да дадеме одговор за својата здравствена состојба. Онива. Се сон ле парти ду кер. Погледнете следната сликичка. Овде ги имаме деловито човечкото тело. Се надевам дека веќе ги научивте од предходните часови, сега можеме само да ги повториме. Па така, се надевам дека заедно со мене, во следната вежба, ќе знаете да ги сместите деловите од човечкото тело во празните места, покрај секој од нив. На сликичката. La tête. Ué la tête. Што беше la tête, подсетите се. Главата. Les cheveux. Коса. Le nez. Носот. Le pied. Стапалото. Le cou. Вратот. Les doigts. Прстите. La main. Дланката. Лей, окото, ла буш, устата, лорей, увото, ле бра, раката, е ла жомб, ногата. Се надавам дека ова ви беше лесно. Па можеме да продолжиме. Со изразот avoir mal à, можеме да кажеме кој дел од човечкото тело не боли, каде чувствуваме болка. Avoir mal. Comment ça va? Ça va mal, ça va très mal. Како си? Лошо сум, не сум добро. Qu'est-ce qu'il t'arrive? Што ти е? Je suis malade. Болен сум. Со тоа доаѓаме до прашањето. Où es-tu mal? А што те боли? Каде чувствуваш болка некоја? Значи го користиме глаголот avoir во сегашно време, mal и пред делото човечкото тело мораме да ставиме слеан член според родот и бројот на именката. O за именки во машки род еднина, a la за именки во женски, a l со апостроф за именките кои што започнуваат на самогласка и аш, и o за именките во множина. Па така. Je mal au cou, ме боли вратот. Toi mal à la tête, те боли главата. Il a mal à l'estomac, го боли стомакот. И nous avons mal aux yeux, не болат очите. На овој начин искажуваме некаква болка. Некој дел од телото што не боли. Според ова, можеме да зборуваме за нашето здравје. Parler de sa santé. Ако се чувствуваме добро, ако сме во добра здравствена состојба, можеме да ги искористиме следните изрази. Je me sens bien, je vais bien, дека добро се чувствувам. Je suis en bonne santé, во добро здравје сум. Je suis en pleine forme, во одлична состојба се наоѓам, физичка форма. Ако не се чувствуваме добро, je ne suis pas bien, je sens mal, je me sens mal, се чувствувам лошо. Je suis en mauvaise santé, не сум во добро здравје, и je ne suis pas en forme, не сум во добра форма. Според тоа имаме тука и неколку симптоми и болести. Avoir de la fièvre, дека некој има температура, глаголот tousser, кашла, ne pas avoir d'appétit, дека некој нема апетит, avoir un rhume de la grippe, дека некој има настинка или грип, avoir mal au ventre,
дека не боли стомакот, avoir mal à la tête, не боли главата, avoir mal au dos, не болат забите, и avoir mal à l'épaule, ме боли рамот. Неколку симптоми и болести. Според ова, qu'est-ce que tu as? Како ќе прашаме некој? Во каква здравствена состојба се наоѓа? Со прашањето, qu'est-ce que tu as? Je tousse, кашлам. La petite fille tousse. Малото девојче кашла. Je suis enrhumé. Јас сум што? Настинат. Qu'est-ce qu'il a? Што му е на момчето? Le garçon a mal à la gorge. Го боли грлото. Moi, j'ai mal à la gorge. Ме боли грлото. Прашањето, tu es malade? Болна си? Oui. Ou qu'est-ce qu'il a? Ou qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que vous avez? Што е? Или што му е? Што те боли? J'ai de la fièvre. Tu as de la fièvre? Oui. Имам температура. Ou qu'est-ce que vous avez? Што ви е? Moi, j'ai la grippe. Имам грип. Господинот Матио има грип. Неколку изрази за искажување на здравствената состојба. Па затоа можеме да го следиме советот на докторката. Pour être en bonne santé, за да бидеме во добро здравје, таа вели. Je suis en bonne santé parce que je mange bien et je fais les exercices. Во добро здравје сум, затоа што се хранам добро и редовно вежбам. Според ова, можеме да направиме неколку вежби, а в уметно. Premier exercice. Trouvez la bonne réponse. Погледнете ги четирите сликички и поврзете ги со некој од зборовите. Associez le mot au photo. Да ги поврземе зборовите со сликичките. Le pied. Réfléchissez bien. Што беа le pied? Les yeux, l'oreille et la jambe. Le pied. Се стапалата, les yeux, очите, l'oreille, увото, et les jambes, нозете. Тука сигурна сум дека не направивте ниту една грешка. Во втората вежба, qu'est-ce qu'il ou qu'est-ce qu'elle a? На прашањето, qu'est-ce qu'il ou qu'est-ce qu'elle a? Што е или што му е? Овде имаме четири сликички. За секоја од нив треба да напишеме по една до две реченици. Ке си ги напишете во вашите тетратки. Користејќи ги деловите од телото и оние изрази кои што претходно ги поминавме. Девојката, qu'est-ce qu'elle a? Elle est malade, elle a mal à la gorge, elle a la grippe, il m'a grippe, il y a boli grlota, bolna je, elle prend des médicaments, zima nekoi lekovi. Momčeto, qu'est-ce qu'il a? Il a mal à la tête, go boli glavata. Il a le grippe. Има грип. Понатаму, девојката се држи за што? Што ја боли? Elle a mal au ventre, ја боли стомакот. Et le garçon, il a cassé sa jambe, il a mal à la jambe. Il se sent mal, лошо се чувствува. Го боли ногата. И во следната вежба, il est la mal où? Кој дел од телото ги боли? Elle a mal à la dent. Il a mal au nez. Го боли носот. Elle a mal à la tête. Ја боли главата.
И последната сликичка, иля мал, одо го боли грбот. Или он мове с форма, или не пазан форма, той не е во форма, во лоша форма. Го боли грбот. И за домашна можете да ги посетите следните линкови и да ги решите вежбите. Со тоа ќе можете да ги совладате сите овие работи кои што ги поминавме на овој час. Се надевам дека часот ви беше интересен. Merci de votre attention. Restez chez vous et apprenez le français. À bientôt!